Постојат строги правила во примената и дозирањето на хемиските препарати за заштита од плевели кај оризот, за да се постигнат максимални ефекти. Нивното непознавање и непочитување е главната причина што плевелите недоволно се уништуваат и се постигнуваат послаби приноси. Тоа беа дел од заклучоците изнесени на советувањето за оризопроизводителите од Кочанско, што го организираше домашната компанија Хемомак Пестициди, а на која зборуваа представници на американската Dow AgroSciences, производител на заштитните препарати. Причината за организирање на советувањето е сознанието дека плевелите, посебно ехиноклоата или дивото просо, покажуваат голема отпорност кон хемиските средства, па земјоделците се жалат на слаба ефикасност и зголемени трошоци. За несреќа, не е само Македонија единствената држава кај што има резистенција на ехиноклоа во оризот, туку тоа е глобален проблем и се помалку има решенија кои што можат резистентната ехиноклоа да сузбијат, значи на глобално, на светско ниво, исто не само да сузбијат, туку да, тоа да биде и еколошки, да биде исправно решение, значи во однос на животната средина и во однос на токсиколошките особини на производот. Шевчук рече дека на пазарот во Македонија има два хемиски препарати, што се регистрирани за користење против плевелите, а за земјоделците се добро познати под трговските имиња Rainbow и Clincher Duo. Тие се користат и во други земји каде се произведува ориз и се покажале како најефикасни, а при забележана отпорност на плевелите потребно е да се користат наизменично. Значи, еден е пеноксуламот, але доколку има резистентна ехиноклоа, ве молиме да го употребите цихалофобутилот, Clincher Duo, како легален и регистриран граменицид за сузбивање на ехиноклоа крузгали и на сите варијатети од ехиноклоа крузгали. На советувањето беше речено дека за намалување на отпорноста на плевелите кај оризот, неопходно е на неколку години да се врши наизменично засејување на површините со други земјоделски култури. На советувањето, оризопроизводителите имаа можност да постават и прашања до представниците на производителот на заштитните препарати, при што најмногу се интересираа за дозирањето и периодот на примена.